Четворица млади ентузијасти од Штип во Штип ќе го донесат првото кино на отворено, или драйв-ин синема, со цел младите од Штип, но и регионот, да го почувствуваат она што веќе е тренд во светот. Станува збор за едно поинакво искуство, една поинаква приказна, несекојдневен настан во кој што по теркот на европските градови, заинтересираните ќе имаат ексклузивна можност да уживаат во добар филм, добра музика, пуканки и пијалоци под отворено небо и атмосфера многу поразлична од вообичаеното. Настанот ќе се случува во недела на локација кај Аероклубот во близина на Три чешми, место за кое организаторите одлучиле дека е најпогодно за реализација на настан од ваков карактер. Еден од организаторите, Иван Милосавов, истакна дека локацијата ќе биде комплетно обезбедена и ќе се запазат сите мерки за заштита препорачани од Светската здравствена организација. За да нема никакви неочекувани проблеми, известени се и надлежните во СВР Штип. Како дел од тимот организатори, чест ми е да го најавам овој настан кој што за прв пат ќе му се случи на нашиот град. Неговата цел е едно поинакво доживување и оттргнување од целата ситуација која што во моментот му се дешава на целиот свет и доживување на едно поинакво искуство. Препорачувам на посетителите да бидат општествено одговорни и да бидат запазени сите мерки предвидени од СЗО ради ковид-19. Надлежните се известени за настанот и се надеваме дека, како што напоменав, дека ќе бидеме до крај општествено одговорни за целиот настан. Она што е најзначајно за овој настан е тоа дека сите кои сакаат да гледаат кино од возило мора претходно да резервираат, бидејќи е неопходно да се знае точниот број на присутни за да се направи соодветен план како ќе бидат паркирани возилата. Просторот ќе биде поделен во две зони. Мора ние да го испланираме просторот, односно геодетот да биде испланирано сѐ точно за да биде поуспешен паркинг, да биде поуспешна паркинг реализацијата. Резервациите за вашето паркинг место за настанот може да ги извршите во Кофи Лаб, добро познатиот локал во центар на Штип, а исто така и на социјалните мрежи се поставени контакт броевите, каде што ќе може исто да бидете услужени со карта за манифестацијата. За сите останати информации, заинтересираните може да ги добијат на Фейсбук страницата и на официјалниот Инстаграм профил Drive in Cinema Aero. Она што ќе се гледа во недела е акциониот трилер Колајд, а проекцијата е предвидено да започне во 21 часот. Сепак присутните нема само да гледаат филм. Пред почетокот, но и по завршувањето на филмот, предвидена е и музичка забава со познати диџеи. Доколку некој има желба, може и по завршувањето на филмот да остане да ужива во добрата музика. На просторот кај Авиоклубот предвидено е да можат да се паркираат околу 150 возила, а Милосавов најави дека доколку има заинтересираност и доколку сите кои ќе присуствуваат ќе бидат општествено одговорни, повторно ќе може да очекуваме кино на отворено во Штип. Организацијата ќе биде на ниво, соодветно за локацијата, истакна Милосавов, додавајќи дека на самиот влез ќе има лица за обезбедување, кои ќе ги упатуваат заинтересираните на резервираните места, а предвидено е да има и шанк на кој ќе се служат алкохолни и безалкохолни пијалоци. Организаторите, сигурни дека сѐ ќе помине во најдобар ред, повикуваат: не дозволувајте да ви прераскажуваат вашите другари, колеги или соседи. Бидете дел од настанот кој ќе се случува во Аероклубот на само десетина километри од Штип. И почитувајте ги протоколот и мерките за претпазливост.